В Скопје има мала населена заедница од околу 200 членови, што значи дека Холокаустот не само што убил толка број на луѓе, значи станува збор за 6 милиони, кога станува збор за 7144, тој убил и една традиција, една култура и еден јазик кој што се говори овде и низ овие улици. Имаме сознание дека конкретно ладино јазикот, кој што го зборуваме со сваѓите во Македонија, имале и свој диалект, што значи постоело видовски ладино, постоело штипски ладино и секако скопски ладино. Тоа денеска повеќе го немаме и е многу тешко воопшто да го ревитализираме. Еврејската заедница и Мемориалниот центар на Холокауста на Евреите од Македонија ги прави тие обиди и поради тоа сме особено одговорни пред новите генерации и секако сме одговорни пред 7144 евреи од Македонија, буквално убиени во оврат на смртта Треблинка, тогаш го окупирана Полска. Ако се истражи искуството на генерациите евреи унапред, значи од денеска, постојат две појави. Едната е бујното минато на евреите и нивниот приданост и нивното убаво живење во Патенија. И од друга страна, нели Холокаустот и нивно пеплосување. Значи тоа се две контрадикторни појави со кои што се соочуваме ние, како еврејска заедница, меѓутоа се соочува градот Штип, градот Битола, градот Скопје и секако целата наша земја. Ова историја не е дел од нашата еврејска историја, меѓутоа е дел и од историјата на градот Штип и е дел од историјата на Република Македонија. Меморијата која што имаме ние не е еднаква со она која што имаме преживеани. Ние сме клучната генерација, верила, генерацијата мост помеѓу преживеаните од една страна и нашите деца кои што никогаш нема да имаат можност да сретнат преживеани или да слушнат лична приказна на некој од без разлика дали од другото семејство, од соседството или било каде во светот. Се соочуваме со нели нормален, тоа е природен процес. Секој ден бројот на преживеани на Холокаустот се намалува, така што за некои си 10-15 години веќе нема да имаме преживеан и од таа гледна точка е многу важно нашето прераспоредување на тие лични видови искуства. Јас, како член на Еврејската заедница, јас сум имала можност да ја слушнам личната приказна на мојата баба. Меѓутоа, моето дете нема да има никогаш можност тоа да го слушне во живо. Затоа што перспективата е поинаква, кога слушаме нели кога некој ни го прераскажува неговото лично искуство, а од друга страна кога јас го прераскажувам. Затоа и постојат нели овие комеморативни трибини, комеморативни настани и затоа всушност тоа представува предизвик на денешницата. Значи, што значи комеморација е општо познато омен сеќавање во нашиот случај на 7144 евреи од Македонија. Слушнавме излагања за нивниот живот.
во минатото, за идеите заслуги, што работеле, со кои проблеми се соочувале. И од друга страна, во нас сите постои меморија. Тоа е состојба или нешто да запомнеме од минатото. Сите имаме таа способност. Меѓутоа, нашата импресија од тоа што сме го слушнале ќе се рефлектира на следните генерации и од тоа наше предоскажување всушност ќе се види дали тие ја сваќаме нашата порака, што така да ви покажаме, и дали ќе се посветат на ова прашање не само заради тоа што биле убиени 7144, туку за да создадеме место, односно општество, каде што ќе се почитуваме сите едни со други, без разлика на религија, без разлика етико, националност, пол или слично. Доаѓа нова ера на Холокаут, сеќавање на меморија и комеморација, а во сето тоа една од поважните улоги ја имаат секако и владините институции, универзитетите, средните училишта, невладиниот сектор. Јас морам да кажам дека мој еден од центар на Холокаустот на евреите од Македонија има прекрасна соработка со Министерството за образование и наука. Сите наши проекти се срдечно прифатени и тука сакам да го пофалам градот Штип, од каде што голем број на училишта земаат учество во нашите проекти. Ние особено вложуваме и во едукацијата на наставниците и професорите. И чинам дека училиштето Димитар Влахов, основното училиште и средното училиште Колен Евтенин направија во изминатите 3 години, мислам дека околу 5 документарни филмови на ова тематика. Не би должала многу, меѓутоа би сакала да кажам дека се почнува од нас лично и почнува веднаш и почнува сега. Значи, од вас зависи кога ќе излезете денеска од овој комеморативен настан, дали ќе ми ја прераскажете тоа што сте го слушнале тука, на вашите дома, на вашите другари, пријатели, комши. И буквално од сите нас зависи нашата идна утре. Јас ве благодарам.